И поздрав, друштво, денеска сакаме да направиме една рецензија на тастатура и маус, цел сет, работена 1200 DPI за само 11 евра, ама мислам дека е наменета повеќе за канцелариска работа. Немам испробано дали работена Windows 11, пошто моментално користам Windows 10. И сега ќе ја отвориме, ќе покажеме. Тастатурата ја користам отприлика еден месец. Ја имам користено, ама повеќе е наменета за канцелариска работа, отколку за некои други намени. Единствено нешто што не ми се допаѓа е тоа што USB-то наместо на тастатурата е ставено на маус. Значи, поврзано е под маусот. Маусот го имам изменувано, затоа што тие гумичките многу брзо се потрошат и неќе да онагава, што значи не сум многу задоволен. Со USB-то наместо да е на тастатурата, што значи тоа? Ако го изгубиме маусот или маусот се расипе, тастатурата џабе ќе ви остане. Џабе ќе ја имате. И затоа не ми се допаѓа USB-то што е ставено на маусот наместо на тастатурата. Иначе, за да се уклучи, нема нешто потребно. Единствено нешто само што го ставате USB-то во компјутер и директно се поврзува со wireless и добивате сигнал. Иначе батерии, користат две батерии, отприлика може да траат два месеца, зависи дали е за секојдневна работа или е за канцелариска. Тастатурата работи на една батерија, исто дека се ставаш. Тастатурата работи на една батерија и немам нешто посебно за, што значи не сум многу задоволен, ама врши услуга моментално кога немам или притреба ми нешто за wireless тастатура, на кратко може нешто да ми заврши работа. Иначе, подобро е да си купите оние механички тастатури или некои други. Малце се поскапи тие, оваа така е купена за 11 евра, па и не можеме да очекуваме нешто кој знае шо. Има многу подобри, ама тоа е тоа. Се гледаме во наредна прилика.